Со собствени возила тргнаа од Италија кон Македонија. Веднаш штом слушнале дека Србија ги отвора границите, државјани на Македонија кои беа затекнати во Италија решија да се вратат во нивната татковина. Но нивниот план не излезе како што мислеа тие. Велат дека испратили имејл во конзулатот на Македонија во Италија дека ќе тргнат на пат и дека добиле одобрување. Амбасада на Италија, а тој тргун ме имејл дико. Уне ја тргова имејла, па с три оре касир ње репрејатире, ње Македон, га консулата е Венецијас, ве ме пјетин са оре до Денисуш. Уни тргова трејт се дико ньем вет, ньем вет, ве уни се матеорне. Дживат објаснува дека првиот проблем им се појавил кога пристигнали на унгарската граница, бидејќи чекале со часови, се вратиле назад и се обиделе да влезат во Хрватска. 1000 километра прапи ки набо на Аустрија, Брапш, ки направо, а тие на Словени, спарија нук на Лијун, брзите на Лијун, еден на Кроација што. Македонските државјани апелираат до сите оние кои сакаат со собствено возило да се вратат во родната земја пред да тргнат, добро е да се информираат за состојбата со границите. Осен да ти информувам шо мир, осе лемос нисим. Тико треба да орне теришти, треба да пре, енде на Србија. Теми тико да те тор, дје тор, дошта дери на Македонија. Заедно со Джева тргнали уште 20-тина други државјани. Вице-премиерот Бујар Османи за ТВ21 вели дека доцна синоќа бил известен дека на унгарската граница пристигнале македонски државјани, додавајќи дека направиле се што можат за да ги вратат дома. Неколку пати предупредивме дека со автомобил е тешко за транзит преку некои земји, бидејќи во моментов само оние кои ги организираме со автобуси може да тргнат. Синоќа доцна откако ме информира дека се блокирани во Унгарија, стапи во контакт со нашите институции и со Министерството за надворешни работи на Унгарија, од каде го повторија ставот дека транзитот преку Унгарија важи само за државјаните на Европската Унија. Меѓутоа и покрај тоа утрово одлучиле да ги пуштат тие возила, но според моите сознанија тие веќе се упатиле кон друга дестинација и не ја дочекале одлуката на Унгарија. Османи ги повикува државјаните на Македонија да не се враќаат без да се координираат со владата. Во текот на денешниот ден од Италија тргнаа неколку организирани автобуси со македонски државјани.